Која е потребата да ние вреѓаме една бремена жена во осми, девети месец? Една актерка која што е патем прекрасна, изгледа преубаво, имаше настап, пееше некоја песна исклучително тешка на глумците пеат, со стомаче и имаше кроп топ и долга хаљина и сако. И се гледаше стомакот. Сега јас, мојот природен инстинкт е да ја видам и да речам: „Еј, честито, што убаво, супер си чекаат дете, па види она може да пее и се да направи.“ И баш да ја поддржам во тоа. И како жена која што самата одлучила да има деца и втор пат и слично, мене ми дава, нели, и баш надеж и баш некоја позитива. И јас работев во претходната бременост и ми беше супер што можев да бидам активна, нели, кој кога и колку може. Меѓутоа, кога отворив во коментари, ако имаше многу повеќе лајкови, споделувања позитивни, многу повеќе луѓе размислуваат како мене, ама кога отворив коментари, гледам луѓе кои што ја вреѓаат. Која е потребата да ние вреѓаме една бремена жена во осми, девети месец?